Уписите на новите првоодделенци и уписите во средните училишта беа главните теми за кои разговараа директорите на образовните институции на денешниот работен состанок со градоначалникот Ратко Димитровски. Тој по завршувањето на состанокот за медиумите ја даде следната изјава. Главна тема беше подготовките, односно текот на уписите во прво одделение на нашите најмлади сограѓани и подготовките за уписи во прва година во средните училишта, во двете средни училишта. За разговор беше и пред тековните, односно оние кои што наидуваат екстерни тестирања и во средното и во основното училиште, и воопшто за сите оние проблеми кои што и тековни работи кои што ги имаме во образованието. Состанокот беше мошне конструктивен, мошне оперативен и имаме, значи, една добра подготвеност, образованието и детските градинки ни се во една добра кондиција. Веќе сме на половина од уписниот рок, кој што почна од 4 или 5 мај, до крајот на месецот трае. Поканите се испратени, дистрибуирани до сите. Има некои проблеми во дистрибуцијата на тие покани. Се разговара со тие поединци како да се привлечат, како да се убедат родителите, односно како да се достават тие покани. Токму заради тие работи разговаравме, до 31 да бидат сите потенцијални првачиња запишани во основните училишта. Од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се подготвени за упис на нови средношколци, изјави директорот Димче Сребренов. Излезен е конкурсот за средните училишта, течат тие подготовки околу уписите. Нашето училиште конкретно, значи, веќе ги посети сите основни училишта во општина Кочани, во соседните општини. Поделени се флаери, оди реклама по телевизија со конкретни фирми со кои соработуваме, истакнати се паноата низ градов за реклама на нашето училиште. 408 да останува бројката на ученици, очекуваме оваа година да бидеме поуспешни во уписот на ученици. Поради преземената мерка од страна на Министерството за образование и наука во гимназиските паралелки и во економските да не се намалуваат бодовите во првиот уписен рок. Оттаму очекуваме дека учениците кои имаат послаб успех, дека ќе бидат запишани во нашето училиште. На состанокот директорите разговараа и за подготвеноста на училиштата за екстерното тестирање, тековните активности во детската градинка „Павлина Велјанова“, како и во библиотеката „Искра“.